Ајде да зборуваме за штетните наративи. За жал, штетните наративи се многу. А сепак, сите имаат иста цел. Не, не е за да ја информираат јавноста. Зашто информирана јавност носи одлуки со своја глава. Главната намера е да се манипулира со јавноста, да се сее магла или поделеност во општеството, во кое не смее да има информирано, рационално и критичко одлучување во политичката сфера. Барем така мислат оние кои ги продуцираат штетните наративи. Дали знаете за предавници и патриоти? Нормално е дека знаете. Таквите квалификации ги слушаме со години наназад. Е, тоа е потикнување поделби. Убаво е кога некој е за Реал, друг за Барса или кога еден е за Интер, а друг за Милан. Ама тоа не значи дека треба да се гледаме преку нишан, особено кога е во прашање политиката. Но политичарите го прават токму тоа. Потикнуваат поделби преку устрнување или спротивставување на друга група луѓе. Мигрантите ќе ни ги земат работните места. Ех, барем дима кој да работи. Кај нас нема работна сила, ама затоа имаме ксенофобија или страв од странци. А таа речиси секогаш е пропратена со дискриминација и говор на омраза. А што е говор на омраза? Е тоа е кога намерата е да се деградира, вознемири или да се предизвика насилство или активности базирани на предрасуди против лица или групи од различни причини. Нивната раса, род, возраст, етничка припадност, националност, религија, сексуална ориентација, родов идентитет, интелектуална или телесна способност, морални или политички ставови. Примери и не ви требаат, ги има многу, а и тука нема да им даваме простор. Во Македонија се уште нема многу жени во политика, ама затоа имаме сексизам во политика. Тоа се заснова на идејата дека некоја личност или група луѓе се инфериорни во однос на друга само поради нивната родова или полова припадност. Иако, не толку често, сепак, кај штетните наративи, треба да ги споменеме и етноцентризмот, кога мислиме дека нашата етничка припадност е супериорна во однос на сите други групи, нели ние сме најдобрите. Често се измислува и непријател, знаете, да се држи тензијата или гласачкото тело на готов, па се користи екстремен патриотизам и национализам. Штетните наративи се многу опасни, особено кога шират паника, страв и несигурност. Тоа обично се прави кога се случува некоја трагедија или инцидент, па се користи вознемиреността на јавноста за дополнително да се исплаши и наелектризира јавноста. А со исплашена јавност, полесно се манипулира. Во време на вештачка интелигенција, пак лесно се манипулира со визуелната медиумска содржина. Се користат изменети видеа, фотографии, аудиозаписи и затоа треба да бидете многу внимателни. Не, ова не е вистинскиот Зеленски и не побегна од Украина се уште. Пред да се одјавам, ќе кажам дека јас сум човек од народот и работам само за народот. Не, тоа не е точно. Знаете зошто? Зашто не ширам популизам, што исто така е штетен наратив. До следното издание, погледнете го истражувањето Штетна.